Владата на вчерашната седница, согласно одлуката за утврдување на бројот на стипендистите и висината на стипендиите за ученици запишани во средните училишта за учебната 2018-2019 година, донесе одлука 100 талентирани ученици и 80 талентирани ученици спортисти да добиваат стипендија во висина од 2970 денари. Покрај тоа, 100 ученици со посебни потреби, 50 ученици деца без родители, ќе добијат стипендија од 2750 денари, а 400 ученици ќе добијат стипендија за социјална поддршка од 2200 денари. Стипендии се предвидени и за учениците Роми, информираат од владината прес-служба. Владата исто така донесе одлука за доделување на 50 стипендии на странски државјани од интерес на Република Македонија, односно за студенти со македонско потекло кои живеат во државите на Балканскиот полуостров. Стипендии ќе добијат студентите кои ќе се запишат како редовни студенти на државните универзитети Свети Кирил и Методиј Скопје, Свети Климент Охридски Битола, Гоце Делчев Штип, Универзитетот за информатички науки и технологии Свети Апостол Павле Охрид, Мајка Тереза Скопје и Универзитетот во Тетово во студиската 2018-2019 година.